Пониските температури и снегот на повисоките места ги предизвика штипјани навреме да ги заштитат чешмите во своите дворни места. Земнет анкетираните велат дека најдобро е чешмите да се изолираат со стиропор, затоа што истиот предизвикува добра изолација. Истакнаа дека со ваквата постапка тие се безбедни, бидејќи, како што велат, порано им пукале цевките, па тоа им е сега школо навреме да ги спречат дополнителните проблеми. Ќе испукат, имаше таков проблем кај нас се дешавало кога беа понови куќите и од тога наваму школо ни е више. Па пурпена, па вреќи, па стерипор и одгоре има капак. Тоа е врска на домаќино. Заврши него врска, тоа си да исчисти градината, да затвори чешмата, да нареди дрва и да ја чекаме зимата. Тоа е сунгеро што е за изолација на цевката. Тоа е друго, што може друго да се постави? Не. Не, тај сунгеро само. А чешмата што е надвор се опшива со тај сунгеро. И тоа е, до сега не е проблем, па натака ќе видиме, здравје од Господ. Да, ја тоа направи, имам и куќи у населбата и дома. У стан живеа добро. Стиропол ставам и нешто најлонче. Сунгер? Не. Стиропол највише држи мушаната. Па може и тоа, ама јас практикувам тоа највише. Стиропол? Да. Изолаторот е познат по својата издржливост и способност за термичка изолација. Тој не само што обезбедува заштита од студ, туку заштитува и од ветер, дожд и други надворешни влијанија.